Помината годишната успешна сезона на женскиот кошаркарски клуб Клубски, кој што учествуваше во финалето на женскиот кошаркарски клуб. Клубот и годинава според најавите ќе атакува на шампионската титула и во клубот и во првенството. Како причина на тоа се неколкуте звучни имиња што ќе настапат. Ланската успешна сезона, дали оваа година се стреми и консолидување на македонската кошаркарска лига? Бидејќи оваа сезона еве се засилиме со 2-3 квалитетни засилувања, можам на делчевската јавност да им кажам дека во кошаркашкиот клуб Клубски од Делчево наредната сезона ќе играе Леонора Георгиева од кошаркашкиот клуб Кросик, значи кошаркарка која што игра четворка и петка кошаркарски кажано или на крилна и центарска позиција, која што ни задаваше големи проблеми претходната сезона во со екипата Кросик, каде што ние единствен клуб од кој што изгубивме 2 надпревари беше Кросик, значи ја зедовме и наредната сезона, значи ќе игра кај нас. Исто така подпишавме договор со Лидија Милкова Врбанова, значи една кошаркарка која што долго време обстојува на кошаркарскиот простор, која што има играно европско, светско, олимписки игри, значи кошаркарка доста искусна, висока 192 см, игра на позицијата центар. И остана Лефи Темелкова на позицијата бек, Снежана Николовска. Тука е и Кристина Стојановска, која што еве од повредата се враќа во форма. Значи, костурот на екипата е тоа. Планираме оваа година да го вклучиме и кадетската и јуниорската екипа на КК Клубски. Значи, 4-5 кошаркарки кои што ќе можат оваа година да почнат со надпревари во прва лига, да стекнуваат искуство покрај овие искусни кошаркарки. Можам да ви кажам дека Лидија Врбанова е сегашен селектор на репрезентацијата на Македонија. Значи, тука и во стручен поглед тренерски ќе се засилиме. И се надевам дека... Значи Делчево не само што е кошаркарски град, значи Делчево ќе стане град кој што ќе има и шампионската титула. Новите засилувања, првата проверка веќе ќе имаат на денот на градот Делчево, кога е закажен и пријателски надпревар со екипата од Београд, Црвена Звезда. За оваа година имате организирано и пријателска средба со екипата од Београд, Црвена Звезда. Што очекувате на тој надпревар? Па еве, како што рековме, значи таа долго најавувана надпревар или утакмица со Црвена Звезда од Белград, значи ќе биде и остварена. Значи имаме сега на денот на општината меѓународен кошаркарски турнир, каде што треба да учествува кошаркарскиот клуб Црвена Звезда од Белград, кошаркарскиот клуб Рилски спортист од Самоков и сигурно уште една екипа од Македонија, ќе видиме која. Се надеваме дека љубителите на кошарката од Делчево и не само од Делчево, тоа ќе биде прво гостување на Црвена Звезда како кошаркарски клуб во Македонија. Се надеваме дека ќе уживаат во надпреварите. Иако минатата година тренерот Лјупчо Петровски вети титула која сепак не се оствари, да се надеваме дека годинава клубот ќе се вброи во оние екипи кои што веќе го искусиле трофеот во својата ветрина.